Еве него студиото на Радио Пела, заедно со мојот гостин Рубин Седловски, може би главниот виновник за она што ќе се случува на 26-ти овој месец, а тоа е меморијалниот турнир во ракомет Миле Нешковски. Јас му сакувам добар ден на Рубин и се надевам дека во овој разговор ќе ги информирам сите наши слушатели и гледачи за се она што ќе се случува на овој турнир и што ќе биде интересно во тие надпреварувачки денови. Добар ден, ви благодарам за поканата. Тука сум да одговорам на сите прашања за се она што следува за седмиот поред меморијален турнир Миле Нешковски. Ќе има доста екипи оваа година, тука се екипите на ПАОК од соседна Грција, тука е збратимениот клуб на ракометниот клуб Прилеп Дубочица, тука е Мултиесенс, тука е Струга, ќе биде интересно што се организацијскиот одбор подготвува за овој турнир. Така, на почеток само да ги кажеме основните работи за овој турнир. Од оваа година овој турнир го организира организационен одбор. Сметаме дека најдобро е овој турнир да биде одделен, разграничен од ракометниот клуб Прилеп и овој турнир да биде организиран од организационен одбор во тесна соработка со ракометниот клуб Прилеп. Мора да кажам дека покрај мене, како член на овој организационен одбор, тука е Игор Стеванов, собственик на приватната компанија Матадор, генералниот директор на јавното комунално предпријатие Водовод и канализација Игор Гулабовски, председателот на клубот, ракометниот клуб Прилеп Александар Мариновски и градоначалникот кој е помагач во делот на овој во организација на овој меморијален турнир. Досега турнирот изгледаше прекрасно, се организираше и покрај тоа што имаше, се разбира, пандемијата спречуваше да се организира. Но оваа година се направени две групи, шест екипи. Да. Како ќе се игра системот на надпревари, кои екипи, како се поделени групите и со кои тимови ќе игра ракометниот клуб Прилеп? Така, значи оваа година сметаме дека ние овој турнир за да се организира има многу големи трошоци и затоа одлучивме да направиме еден организационен одбор каде што ќе се потруди за финансискиот дел да биде покриен за организирање на овој турнир. Сметаме исто така дека оваа година дека треба турнирот да биде на едно повисоко ниво од претходните години и одлучивме најдобро е покрај ракометниот клуб Дубочица од Лесковац да биде поканет и ракометниот клуб ПАОК од Солун. Така да, оваа година турнирот ќе биде во две групи. Во првата група играат ракометниот клуб ПАОК, ракометниот клуб Прилеп и ракометниот клуб Струга, додека во втората група играат ракометниот клуб Дубочица, ракометниот клуб Скопје и ракометниот клуб Мулти Есенс. Овие две групи ги направивме затоа што сметаме дека квалитето да биде поделен подеднакво во тие две групи. Тука имаме еден нов проект, кај што е многу амбициозен проект во Македонија, тоа е ракометниот клуб Алколоид, каде што има две екипи. Првата екипа е ракометниот клуб Алколоид, втората екипа е ракометниот клуб Мулти Есенс. Така да, сметаме дека оваа година турнирот ќе биде на едно повисоко ниво организиран, на едно повисоко ниво. Надпреварите ќе се играат каде, иако сите посакуваат да се играше овој турнир во универзалната сала, на Тутунскиот комбинат, некогаш на Сонце Газ, сепак што се случи? Видете, тоа е најболното прашање во нашиот град. Ние побараме до директорот на јавното предпријатие за стопанисување со спортски објекти, да ни овозможи универзалната сала да биде во функција за овој меѓународен турнир, но за жал не наидовне на до денеска, не наидовне на разбирање и салата не е дадена за овој турнир. Најдобро е да ги прашате представниците дали тоа е подрачниот директор во Прилеп или на централно ниво директорот, причината за што не ја даваат салата. Треба да кажат тие. Добро, кога не се дава салата за еден ваков турнир, како би било кога нашиот клуб, ракометниот клуб Прилеп, треба да
да се сменат правилата во ракометната федерација, дека треба да игра во голема сала, а доста веќе се играше во училишна сала. Како тогаш ќе се побара таа сала? Видете, значи јас упорно кажувам во последниве 5-6 години не сакам да од одговорност да иземам некој. Има многу фактори одговорни што се за ова нешто што се случува со спортската инфраструктура во градов. И затоа кажувам секогаш дека не може во Прилеп спортската инфраструктура да биде во ваква состојба. Имаме две јавни предпријатија. Едното јавно предпријатие е за стопанисување со спортски објекти во собственост на владата на Република Македонија. И другото јавно предпријатие е јавно предпријатие за стопанисување со стамбен простор во собственост на владата на Република Македонија, каде што ги нема ставено спортските објекти во интерес на граѓаните на Прилеп. Значи, зборувам за во интерес на граѓаните во Прилеп. Знам, сведок сум бил, сегашниот градоначалник Борче Овчевски, каде што има поднесено барање, има појдено лично до јавното предпријатие за стопанисување со стамбен простор, каде што е заинтересиран универзалната сала да се стави во функција на граѓаните на Прилеп, но за жал до ден денеска немаме одговор. И тоа е единствената причина каде што ние колективните спортови во нашиот град, дали тоа е ракометот, дали тоа е кошарката, дали тоа е одбојката, не може да напредува и сме многу назад во однос на другите клубови во Македонија. И сега наместо прилепчани да гледат ракомет во голема сала, да присуствуваат на овој, би рекол, спектакл. Тука е на екипа на ПАОК, тука е, рековте вие, мултиесен сторио тим на Алкалоид, да не забравиме дека Струга од секогаш расадник за ракометари. Исто така и ракометниот клуб Скопје, така, амбициозен проект. И Дубочица се разбира, да. Се тоа е интересни надпревари. Наместо да се гледа во голема сала на Раат, што се вика, сега ќе треба да се гледат надпреварите повторно во училишната сала од Ристари Сескиричко. Но Седловски, да се вратиме на турнирот, забележувам тука дека ќе има повторно чест и присет на прилепската легенда Миле Нешковски на свеченото отворање. Кога се отвора овој турнир, секогаш се положува свежо цвеќе на спомен плочата која што е пред универзалната сала. Дали ќе има нешто плюс или повторно ќе се присетат сите на оваа спортска легенда? Значи, агендата за овој турнир, седни поред, како што кажав, меѓународен турнир Миле Нешковски, е следна. Овој турнир се организира во чест на ликот и делото на Миле Нешковски, кој остави траги во спортот, во ракометот, во Прилеп. Агендата е следна. Во 16:30 часот имаме положување на цвеќе пред споменикот на Миле Нешковски, каде што поканете се сите учесници на турниро, членови од семејството, сите фактори во градот. Тоа е еден настан кај што треба да го одбележиме и да имаме еден почит кон ликот и делото на Миле Нешковски. Наместо да ги играме утакмиците во храмо на ракомето во универзалната сала, за жал се префрламе во салата, немаме друга резервна варијанта, се префрламе во салата на Средното обштинско училиште Ристе Ристески Ричко. Еве, од тука да дадаме на голема благодарност до директорката и до луѓето што работат во Средното обштинско училиште, кои доколку не беа тие, немаше ни да имаме ни спорт колективен во нашиот град. И на веднаш, голема благодарност. Да, и веднаш да кажеме дека одлично на отворањето прилепи река ПАОК во првиот натпревар. Да, значи, после тоа, после свечаното отварање на турнирот пред споменикот Миле Нешковски, го имаме првиот натпревар во 18 часот помеѓу екипите на домаќинот ракометниот клуб Прилеп и екипата на ракометниот клуб ПАОК. Додека во 20 часо го имаме вториот натпревар во втората група помеѓу екипите на ракометниот клуб Дубочица и на ракометниот клуб Мулти Есенс. Тоа е за во петок, 26-ти, за 27-ти во сабота натпреварите почнуваат во 10 часот помеѓу екипите на ракометниот клуб ПАОК и ракометниот клуб Струга. Потоа во 12 часо имаме надпревар помеѓу ракометниот клуб Дубочица и ракометниот клуб Скопје. После тоа во 18 часо вечерта имаме
помеѓу ракометниот клуб Прилеп и ракометниот клуб Струга и последниот надпревар е во 20 часот помеѓу ракометниот клуб Скопје и ракометниот клуб Мулти Есенс. Тие се надпревари кои што се играат во групи и последниот ден имаме разигрување за место. Во 9 часо имаме надпревар за 5-то место, во 11 часо имаме надпревар за 3-то место, во 13 часот имаме надпревар финален, каде што ќе го добиваме победникот на овој турнир. Во 14:30 часо имаме свечено доделување на наградите и затворање на турнирот. Е, вака гледано во глобала, ова е одлична манифестација, но колку е потребно вие како организатори да ги донесете овие клубови зборови за клуб од страна, еве за ПАО кој што е во врвот на грчкиот ракомет, тука е Дубочица, да се договори една ваква ракометна кохезија со останатите клубови, колку е тоа тешко? Обично прилепчени знаат, за турнир колку треба? 3-4 екипи. Видете, значи почетокот на овој турнир Миле Нешковски е лично моја иницијатива и не уште еден двајца кои членови кои во минатото работеа во ракометниот клуб Прилеп и почнам не од една идеја дека треба во овој период да се направи еден турнир каде што ќе има разигрување на пријателски надпревари пред почетокот на првенството за следната сезона. Но желбите полека и раста. Ова година рековме дека Прилеп, бидејќи овој турнир доби на имиџ во држава, во Република Македонија и на страна, после Струшкиот турнир е втор турнир по важност. И желбата на екипите од странство за да дојдат да учествува на овој турнир беше голема. Така да, затоа сметаме дека овој турнир треба да биде на уште едно повисоко ниво во однос на минатите турнири и две екипи квалитетни да го кренат имиџот на овој турнир. Еве сега во две групи може ли овој турнир да прерасне и во турнир каде што ќе има 4 групи. Еве да речеме да се доближи до турнирот кој што се игра секоја година во Струга, да речеме. Видете, за да се организира овој турнир има многу средства треба. Прво и основно финансиски е оптеретување и затоа ракометниот клуб не можеше да го организира овој турнир и затоа направивме иницијативен одбор да биде. Сега тука кај што сме во организацијата на овој турнир морам да кажам дека е на голема благодарност до приватниот сектор во Прилеп каде што навистина помогна, несебично помогна за да се организира овој турнир. Морам да ги спомнам, тука се Матадор Прилеп, Конфи Ангел Прилеп, Бимфуд Прилеп, Автоконтрол Прилеп, Агенција за привремене вработување Реалност, Пост Експрес, Иморицон, Кафемати Булевар, Деко Колор, Нит Ойл, Те Андреа, Водовод и канализација, јавното предпријатие, Водовод и канализација, јавното предпријатие, Комуналец, Хаиф Кафе, Тритекс, СМС Скопје, МММ Скопје, КРИНКГ, Прилеп и други. И добро, други. Сите се овие приватен сектор кои да. Што дали од прво да помогне да се организира овој турнир, да. Второ, луѓе кои што си го сакаат ракометот и покрај тоа што се бизнис сектор. Да, видете, значи, јас кажав дека без овие фирми, без овие луѓе, без оваа соработка на приватниот сектор и нормално локалната самоуправа, како и градоначалникот Борче Овчевски, нема ова нешто да се организира, не може нешто да се направи. Но затоа ние го правиме ова да биде настан, каде што 3 дена градо Прилеп ќе се испромовира на меѓународно ниво. И тука мислам дека нема цена. Дали ќе одат надпреварите на лајв стриминг, дали некако ќе се надпреварите, до надпреварите, сите надпревари ќе одат на лајв стрим на каналот на ракометниот клуб, на YouTube каналот на ракометниот клуб Прилеп, каде што во живо ќе може да се гледа надпреварите сегде во светот, така да
без разлика на тоа на преварите што ќе одат на YouTube каналот на ракометниот клуб Прилеп, ги поканувам сите љубители на ракометот да дојдат да присуствуваат овие три дена и да уживаат во ракометната игра. Е, сега доаѓаме до прашањето што најмногу нас не интересира, тоа е ракометниот клуб Прилеп. Годинава знаеме какви се претумбаци има во ракометните клубови низ Македонија. Рековте на почетокот дека Алколуит има одличен проект, таму е Кирил Лазаров, но тука се Вардар и Европарм, и покрај тоа што Вардар вчера едва и некако се спротистави на тој проект. Ваше мислење, долго време сте тука некаде до ракометниот клуб Прилеп, некогаш бевте и дел од ракометниот клуб Прилеп. Сега, гледајќи ова сета ситуација со недостиг на инфраструктура, со финансиската ситуација која што го тресе клубот, затоа што клубот си е приватен, едноставно има председател на клубот, што очекувате оваа сезона? Видете, ракометниот клуб Прилеп е формиран по иницијатива на локалната самоуправа, не е приватен клуб, значи тој е формиран по иницијатива на локалната самоуправа, по иницијатива на тогашниот градоначалник Марјан Ристески, и тој клуб го носи името Прилеп, и тој клуб го представува градот Прилеп. Тоа е една работа. Втора работа, ракометниот клуб Прилеп, основањето на ракометниот клуб Прилеп беше од неколку членови, меѓу другото и јас бев, каде што после тоа се повлеков, бидејќи јас сум ракометен судија кој што суди на највисок ранг во нашето првенство и не смеам да бидам во ракометниот клуб Прилеп. Но мојата желба, и секогаш сакам да помогнам за ракометот во Прилеп, то без разлика дали тоа е женската екипа или машката екипа. Околу функционирањето на ракометниот клуб Прилеп, најдобро е да го прашате председателот на ракометниот клуб Прилеп, Александар Мариновски, но колку што сум јас запознат, а ги следам работите, клубот има големи проблеми. Значи, за да функционира еден клуб, најбитно е прво да имаме спортска инфраструктура каде што може да се одржи. Ние во овој момент во Прилеп немаме спортска инфраструктура да можеме школите да работат непречено. Тоа е основното нешто што треба да му се даде на тие клубови. Без разлика дали тоа е ракометниот клуб Прилеп, дали тоа е ракометниот клуб Деспина, дали тоа е кошаркарскиот клуб, дали тоа е одбојкарскиот клуб. Ние мора како град да му створиме услови на луѓето што сакат да работат со спортот. Не може термини на млади категории да се одржуваат во 23 часа на вечер. Не е нормално, тоа во светот нигде го нема. Тоа е единствено само во Прилеп го има. Значи, не може дете 11, 9, 10 години во 23 часа да има тренинг. Тоа ми е несватливо нешто. Јас не знам како може овие луѓе кои што се одговорни, зборувам за директорите на јавните предпријатија, зборувам исто така и за градоначалникот и за локалната самоуправа, за сите, како не можат да сватат дека ова нешто не е нормално. 23 часа да има тренинзи за млади категории. Или пак клубот да чека да заврши часот училишен, па да може да работи тренинг. Од друга страна, тие спортски сали, училишни спортски сали, наменети се за училишниот спорт. Тие не се наменети за професионален спорт. Да. Од друга страна, му правиме проблем и на директорите на училиштата. Значи, некоја работа што не е нормална се случува во последниве 5-6 години. И зато треба да сватиме дека суетите да си тргнаа на страна сите, тие се избрани без разлика дали едните или другите се избрани од граѓаните и да му служа на граѓаните. Одношно... Таму во ракометниот клуб, во кошаркарскиот клуб, во одбојкарскиот клуб не ги дела децата. Таму тренира сите деца, без разлика кој. Затоа треба да сватиме дека спортската инфраструктура во Прилеп треба да претрпи големи промени. Големи промени. Так. Доколку сакаме да видиме испромовирани, а единствено здрава нација се прави преку спортот. Но така, и спортот е вистински амбасадор. Најголема промоција и на градо, и на државата е преку спортот. Видете, сите настани, се што се случува, спортските настани ги обединува граѓаните на нашата држава, ги обединува граѓаните на градот. Така да, мора да сватиме, крајно време, доколку не сватиме тоа нешто, че ни се случува во секој второ дете да види со други, ајде да не зборувам, наркотични средства или било што.
Така е, за жал, реалната ситуација е таа. Пред крајот на разговор, уште една твоја кратка прогноза, следува една нова сезона во која што Прилепскиот клуб повторно ќе бие битка за обстанок. И на твоје кратко обидување околу играчкиот ростер и што може да понуди РК Прилеп? Видете, ракометниот клуб Прилеп, како што ги гледам работите, е во тешки услови. Значи, во тешки услови, не само каде што, како што кажавме предходно на спортска инфраструктура, каде што нема да можност да функционира, туку и финансиски. Треба да сватиме дека ракометниот клуб Прилеп е бренд за градо и го представува градо и единствен клуб што беше на највисок ранг, сега е и победа е во највисок ранг, друго нешто во Прилеп немаме. Ги исклучуваме ние спортови, како се поединечни спортови, пинг-понг, оборењето, каратето или било како. И тие си има свое место во промоција на нашиот град. Но колективен спорт е единствен ракометниот клуб Прилеп. И мора да најдеме начин, мора да смогнеме сили, да се помогне ракометниот клуб Прилеп, да видиме на едно ниво малку по-високо, за да можеме да функционираме. Ние не можеме да бидеме на нивото како што е Еврофарм, како што е Бутел, како што е сега и Охрид, амбициозен проект, исто така и Охрид. Но барем можеме да функционираме нормално. Али бараме ние да бидеме на едно ниво каде што клубот ќе биде подигнат на едно по-високо ниво, да не зборуваме сега за обстанок во Суперлига. Но за жал сега моментално состојбата е таква. Ти благодарам, Румичо, за твоето гостување и верувам дека прилепчани масовно ќе го посетат турнирот и се она што следува за една недела. Верувам дека ќе се изнагледаат ракомет затоа што прилепчани пак во исто време се гладни за еден таков меѓународен ракомет, бејќи првиот натпревар помеѓу Прилеп и Паок, и верувам дека и во наредните години традицијата ќе продолжи понатаму. Ви благодарам за поканата, секогаш сум тука да одговорам на вашите прашања. Ги поканувам уште еднаш сите љубители на ракометот, на спортот во Прилеп. Се гледа некни дека Прилеп е најспортскиот град во Македонија, на еден фудбалски натпревар каде што 7000 и 8000 публика идат. Така да тие луѓе се главни за спорт, ги поканувам. Влезот е бесплатно, отворен е влезот, слободен е. Ги поканувам сите да дојдат, да присуствуваат и да уживаат во ракометната игра. Ти благодарам, а ние продолжуваме понатаму со нашата програма. Следува музика, се разбира во очекување на следниот разговор. Вие не заборавајте да присуствувате на меморијалниот ракометен турнир Миле Нешковски во чест на Прилепската спортска легенда и се разбира да ги погледнете дуелите на Прилеп против Паок Струга, па дај Боже да играме и финале на овој турнир. 20 години Матадор Прилеп, ваш лојален партнер. 20 години изградена доверба. 20 години задоволни клиенти. Се за вашето возило. Во Матадор Прилеп.